Тие најмирите ги тепат. Повеќе треба да кажат. 300-400 лева. Повеќе. Затвори повисоки парични казни за насилниците во училиштата бараат граѓаните на Штип со цел да се стави крај на проблемот со насилството меѓу учениците. По неколкуте случаи на булинг и насилство во училиштата низ државата, со случаи дури и во Штип, граѓаните велат дека ситуацијата излегува од контрола и силно ја поддржуваат одлуката на Министерството за образование и наука за парично казнување на родителите чии деца се насилни во училиштата. Сепак сметаат дека казната од 250 евра е премала, а дел помлади децидни потребни си и построги мерки. Враќаат парите, може и секој да ги врати пак. Тоа треба за прекршуваш нешто санкција да биде не знам на ниво на затворска пример казна нешто да биде, иначе парите како пари се трошат и се враќаат пак. Уште построго нема тоа што. У почетокот е добро. Натаму па ќе видиме како дали ќе се смират или не. Иначе потребно е да ги казнат. Видете, не знам баш дали е адекватно 250 евра да биде казнет родител, затоа што тука, да, има заслуга за тој родител, меѓутоа повеќе треба да биде, акцентот треба да биде ставен во школите. Кога е во прашање од каде излегува ваквото однесување, граѓаните велат пред се од дома, а потоа зависи и од друштвото. Без оглед на се, сите очи се вперени кон родителите. Да, многу. Не само домашното воспитување, туку изборот на другари, на инспирации од сега во модерно време, од интернет, од телевизија, од такви работи. Моје мислење многу зависи и школа. Да, на прво место родител, пошто сепак од дома излегуваме. Кои се? Не до родителите. И професор. Даде, па највише родителите ги воспитуваат. Инаку со новите законски измени се предвидуваат парични казни за родителите на деца кои во училиштата прават булинг и малтретираат соученици. Ке има казни за оние родители кои одбиваат да соработуваат со училиштата и институциите, според најавите од Министерството за образование и наука. Новите измени во Законот за основно образование веќе се во завршна фаза и наскоро ќе бидат доставени до собранието.